Жителите на населба Аеродром од сега ќе можат да ги користат услугите на Охридска банка и во своето маало. Société Générale отвори експозитура во најголемата населба во Скопје, која претставува урбан и модерен простор по мерка и за клиентите и за вработените. It's really a pleasure to assist together to a birth. Би сакал да ви се заблагодарам за поканата да бидам дел од ова раѓање на нова мала експозитура на нашата голема групација Société Générale. Наместо во банките да се зборува само за пари, оваа банка е доказ дека може да се зборува и за нешто убаво како што е интериерот во банката. И со ова ние се обидуваме да бидеме поблиску до вас. Експозитурата на Охридска банка Société Générale сега е сместена на нова, поатрактивна локација на булеварот Јане Сандански, број 113. Експозитурата располага со површина од 170 метри квадратни. Со новиот концепт, посетителите покрај целосната услуга за правни и физички лица, во просторот за чекање ќе ги пронајдат и содржините за најмалите посетители. Идејата за креирање на еден уникатен, урбан и модерен простор за деловност, организиран со нов и надомашен амбиент, произлезе од наши импресии и начинот на кој ние, работните во Охридска банка, ја доживуваме ова урбана скопска населба. Во намерата што повеќе да се доближиме до стилот на живот и потребите на граѓаните од овој дел на Скопје, создадовме простор кој во голема мерка го осликува својот животен стил. Експозитурата во населба Аеродром во Скопје беше свечено отворена на 28 јули 2016 година. На отварањето присуствуваа бројни гости од бизнис заедницата во Македонија, партнери и клиенти на банката, а на отварањето присуствуваше и висока делегација од централата на Société Générale во Франција.